Супер, одличен. Многу убаво. Супер е, нема што друго да кажам. Многу убава работа. Сега, од страна на локалната самоуправа, без разлика на партиската припадност, на чело со градоначалникот Зоран Заев, ни направи големо задоволство и пријатно сме изненадени дека почна проектот за отстранување на бариерите. Му честитам и на градоначалникот, на господинот Заев, и на општината Струмица, и на сите луѓе што работат во музичкото училиште Боржони во Струмица. Прават улици, асфалтираат, канализации, правија тука понапред, парково уградија тука. Добро да кажеме. За нас многу значи това чистење, бидејќи тие години многу страдаме, не само полето, страдаше и цело село. Ако продолжи така, уште подобро ќе е. Има игралиште направено, нешто околу патот, па има улица. Ако продолжи така, му честитам на Заев. Добро. Се гледа и од самите инвестиции кои што се направени. Детското игралиште во основното училиште во Косторино беше асфалтирано. Тала за нас, за граѓаните од Пупчево, многу од големо значење, затоа што ние до сега не сме имале такви услови да имаме пат низ селото. До сега таква благодет не беме добијале ние. Прво и прво водата што ја добијаме, исто това, а сега за това не може да се каже, значи, това може за инат некој да се говори. Задоволително, добро е за сега, добро, и многу работа се остварува во градот, што е браво, браво да се каже, нели? Сметам дека Совето и градоначалникот својата работа ја обавува повеќе од своите можности. Чак сметам дека вака ако настави, Струмица ќе биде град за пример не во Македонија, него и надвор од Македонија. Ја од мене вака му честитам, значи човекот си е поштен, работи и се интересира за граѓаните на општина Струмица. Па сега за сега можам да кажам се најдобро за градоначалникот, ради тоа што досегашните началници кои беа градоначалници не постигнаа толку успеси како сегашниот Заев. Само нека продолжува во исто темпо. Многу сум задоволна, се гледаат големи успеси. Многу сум задоволен. Тоа дете е злато дете, многу паметно, многу памте, многу знае, градот го знае подобро од старите струмичани. Улиците ги има, мислиш, на карта напишани само. И ако продолжи така, јас си мислам, добро е за Струмица. Треба па да го избереме. Од градоначалникот најмногу задоволен. Тоа момче се што може направи, а советот многу не сум социјално, може да кажам за нив. Меѓутоа, чим е со него, они се добри. Штета што и другите наши градови вака не се обликувани, што би рекол, да личат на светски метрополи. Најмногу од сега имаме плоштад, тогај немаше, мине коли тука, паркинг беше таму. Плоштадот може да ви кажем најдобар е во Република Македонија за сега. Тај период напредува одлично. Одлично. Мислам како никој пат што не е напредувала. Има изградено пуно, пуно работи што служат на граѓаните да се удобно осеќат во градот, да се движат како што треба низ градот, да се чувствуваат градски и да уживат во се што има во сите убавини на Струмица. поготово во центарот на градот. Нема да бидам нормален ако кажам дека не сум задоволен. Јас не верувам дека има човек што после овие резултати, после оваа поставеност, после овие активности на сите полиња, дури на крајот и со газификацијата, да има некој незадоволен.